На почетокот на годината закупците на тезги во новиот пазар се пожалија на покриеността на пазарот, барајќи начин да ја заштитат стоката, но и себе си од временските услови, тие се снашли на повеќе начини. Прама е, има услови, нема работа, далеко е нас. Јас продавам текстил. Најголем проблем не е тоа што не е покриен пазарот. Изложени сме на голема промаја. Работа постојано не се уништува. Концесионерот на пазарот, фирмата Полимер, вели дека покривањето на пазарот во проектот беше предвидено. Мито заради големата инвестиција, општината како инвеститор се откаже од покривањето. Меѓутоа, по стандардите, доволно една третина од купниот простор да е покриено за да ги задоволи стандардите за пазар. Тоа е направено, онај дел што е покриен е точно една третина, а ова другото покривање не може инвеститор да биде концесионерот, туку треба оној што е собственикот, собственик е општината. Меѓутоа, тогаш се откажала точно заради тие големи инвестиции. Останатите две третини од пазарот се тезги со покривка да се продава текстил и бижутерија. И затоа, пак ние како концесионери, падна на наш товар тезгите да бидат со кровови. А тие се дупло поскапи отколку оние што немаат кров, а што се во покриениот дел. Тоа што требаше е направено, е сега покривањето, како што реков. Стојчевски вели дека сакајќи да им ги подобрат условите, тие направиле нешто за што не биле обврзани.